Во текот на изминатата 2022 година, според статистичките показатели, во обемот на севкупниот криминал, децата учествуваат со 10% во извршените кривични дела, односно од вкупно извршени 456 кривични дела, деца извршиле 44 кривични дела. При што можеме да забележиме дека имаме исто процентуално учество на децата во севкупниот криминал во областа на имотните деликти, а сторени од деца, во кои во поголеми случаи се јавуваат како повторници на истите. Статистичките показатели поделени по област на криминалитет, во областа на недозволена трговија со дрога за извештајната 2022 година, како извршители на кривични дела има регистрирано еден малолетник, извршител на неовластено производство и трговија со дрога, а во делот на недозволена трговија со оружје, во делот на прекршоците има регистрирано еден прекршок од еден извршител за неовластено пукање од оружје и пиротехнички материјали, во случај пукање со петарди. Во делот на организираниот криминал и економскиот криминал за извештајната 2022 година не се регистрирани кривични дела извршени од малолетници. Што се однесува на општи криминал, децата учествуваат со 11% во извршените кривични дела, односно од вкупно извршени 396, деца извршиле 44 кривични дела, што може да се забележи мало намалување во процентот на извршени кривични дела во делот на општиот криминал.